што овој ден го поврзавме со три важни елементи. Тоа е Меѓународен ден на детето, хуманитарна димензија, каде што и градоначалникот на општината ќе донира во тој центар за деца со посебен слух, со оштетен слух и говор во Кочо Рацин Битола. Го поврзавме мозаикот, уметноста, традицијата и ги поврзавме работилниците на децата и сега поврзуваме со виното. Овој вински музеј е од големо значење не само за општина Кавадарци, туку за целиот Тиквешки регион. Упатувам голема благодарност и до уметниците Симона Манчева, Соња Самарџиева и Димитар Самарџиев како автори на мозаикот кој го краси овој вински музеј, благодарение за поддршката која ја имавме од амбасадата на Швајцарија за овој проект. Во соработка со овие уметници сакаме пред се на децата да им доближиме овој занает како модерна уметност. Денес е Меѓународен ден на детето, 1 јуни. Како возраст имаме обврска секој ден во годината да се грижиме за благосостојбата на децата, а јас како градоначалник до сега реализирав голем број на проекти кои на различен начин ги подобруваат условите на децата во било кој поглед. Предучилишно згрижување или образованието, спортот, но и добро е се условите да се исполнат на нашето ниво во слободно време. Нашите деца се секогаш на прво место, а наша обврска е да им создадеме најдобри услови. Да се заблагодарам уште еднаш и за целокупната иницијатива и на амбасадата, меѓутоа и на здружението кои што преку вакви проекти можеме да дојдеме до правата цел. Dear Mayor of Kavadarci, dear Emilia. Почитуван градоначалнику, почитувана Емилија од Добре дојде Македонија Welcome Center, почитувани гости, задоволство ми е што сум денеска тука на ова прекрасно место, во овој парк и во овој вински музеј. Исто така, задоволство ми е што конечно го гледам резултатот на овој наш проект од областа на културата со оваа мозаик инсталација. Го гледам овој мозаик, се потсетувам на тоа колку е практично убаво и оваа комбинација од виното како традиционална, како традиција во овој регион и секако мозаикот како уметнички израз типичен за ова поднебје. Кога го гледам овој мозаик како резултат на нашиот проект, заедно во комбинација со децата зад мене кои што работат и се забавуваат додека го прават тоа, мислам дека е ова вистински начин на поддршка која што треба да ја даде амбасадата на ваков тип на проект. Би сакала да се заблагодарам на градоначалникот на општина Кавадарци, господин Митко Јанчев, и на Емилија Миладинова од Добре дојде Македонија Welcome Center за овој проект. Thank you very much. Благодарам.